Италијанската икона на тркала минатата година оствари чист профит од 939 милиони евра, додека приходот се искачи на 5 милијарди и 95 милиони евра. Испорачаните вкупно 13.221 возило во 2022 година запишаа нов рекорд за компанијата. Овие бројки ја обезбедуваат основата за уште посилна 2023 година, поттикната од постојано високата побарувачка за растегнатото коњче ширум светот. Европа, Блискиот Исток и Африка беа најголемиот пазар за Ферари во 2022 година со 5958 продажби. Следи Америка со 3447, што е 22% зголемување во однос на 2021 година. Кина, Хонг Конг и Тајван со 1552 продажби е скок од 73% во однос на 21-та година, а Пацифичкиот регион забележа 2264 новорегистрирани пастови, што е зголемување за 17%. Ферари предвидува силна 2023 година и очекува нето приходите да достигнат на 5,7 милијарди евра.